Веќе трет ден е активен пожарот над Зајас, Кичевско. Иако денес имаше релативно мирна ситуација, пред извесно време повторно дојде до реактивирање на пожарот. Во моментов кога дојдовме на оваа позиција немаше луѓе, пожарникарите биле сосем доле на долната позиција. Снимивме едно видео во кое што има ужасни сцени како горат млади борови, истото ќе го објавиме. Но тоа што таму тврдам дека овде нема луѓе затоа што луѓето биле на долната страна. 50-тина метри понатаму забележавме група од десетина доброволци, со двајца од нив поразговаравме, тоа ќе го објавиме како посебно видео. Во текот на денешниот ден на овие храбри пожарникари од Кичево, кои што веќе трет ден водат борба со овој пожар, за жал има уште неколку пожари на територијата на општина Кичево, и помагале 30 припадници на македонската армија. Услови за употреба на воздухоплови денес овде немаше, затоа што не спаѓа во тешките и приоритетни пожари, бидејќи е пристапен за гаснење од земја. Голема благодарност до овие храбри луѓе, благодарност и до доброволците, од кои што едниот е полицаец. Се надевам дека денес ќе успеат да воспостават контрола, за жал пожарот се движи во овој дол и постои можност да влезе во овие борови и едни борови од другата страна, но има доволно сили на терен и верувам дека... Се гаси ли со гранка, дечко? Со гранка гасиш? И корисно ли е? Дојди тука. Корисно е со гранка, може? Може. Лесно е. Како се викаш? Добро, што? Ќе го изгаснете? Да, готово, уште малку. Уште малку? Браво. Браво, Шпатим. Досега само јас гасам со гранка, ти си втор. Што да правиш? Така треба, секоја чест, Шпатим, ти благодарам многу. Поздрав. Значи, не сум само јас оној кој што гаси со гранка. И Шпатим, но и многу други храбри луѓе гасат со гранка, тогаш кога немаме со што друго. Овде имаме припадници исто и од кичевската полиција кои што помагат. Се надевам дека денес ќе воспоставите ли денес контрола? Да, сигурно. Е, командирот е убеден дека денес ќе биде воспоставена контрола. Голема благодарност уште еднаш до сите нив. Значи, како составен дел на ова видео ќе објавиме уште две видеа, во едното има интервју, во другото првите почетни сцени од кои што бевме џашени. Осип, генерале. Добро, добро.